По пет полни месеци од корона пандемијата, градинки на родители во Штип за секој месец им бараат по дополнителни 520 денари на месец. Како родител и граѓанин сум крајно изненадена и револтирана од одлуката на Астибовата градинка што од нас се бараат дополнителни пари. За сите овие месеци децата се дома, а сега ни објаснуваат за некакви трошоци. Се пожали родител денес во Телевизија Стар. Дел од револтираните се јавија и лично во редакцијата на Телевизија Стар. Градинките што тражат да се плати сметка за пет месеца, фактички децата што не се носени, 2600. А, значи, ти ако имаш две деца, треба да платиш 5200. А градинката заклучена, а децата не одат у градинка. Детето да не си го ти лично носиш у градинката, а отворена градинката, за место треба сам да си платиш 500 денара и тоа е у ред. Сите се со тоа согласуваме. Моја е желбата, ја неќем да носам детето, ќе си платам тие 500 денара. А вака, значи, со катанци затворена градинката, а требаш кој ти го чува детето и ти претат со отказ од работа, а си имаш по 7 и 9 илјади плати и 12, ни минимална не си имаш. И како може тоа да биде нереално плаќање? По која основа? Во врска со новиот и за родителите непредвиден трошок по околу 3000 денари, од познатата Астибова градинка појаснија. Секој родител што ќе го донесе детето во градинка од месец септември, потребно е да ги има подмирено материјалните трошоци за изминатиот период, согласно договорот што го имаат потпишано со установата при запишување на нивните дечиња. Сакам да ги известам родителите дека тие средства ќе бидат наменети за набавка на нова постелнина за децата, набавка на топломери, набавка на средства за дезинфекција, заштитна опрема и слично. Дали родителите задолжително мораат да ја платат утврдената сума или таа е доброволна? Сумата е задолжителна, согласно договорот што го имаат потпишано родителите кога ги запишуваат децата во градинка, во договорот е регулирано на кој начин се врши плаќањето на детска градинка. Значи, двете договорени страни се договараат врз основа на кои услови ќе функционираат. И во договорот е предвидено плаќање на материјални трошоци во висина од 521 денар. Градинката ќе излезе во пресрет на родителите со тоа што тие трошоци ќе можат да се платат на две рати. Реакцијата на родителите јасно укажува дека оваа давачка за нив не е толку тешка колку што е непринципиелна. За нас секој денар даден за децата е задоволство, но дали, колку и кога треба да се даде за нивен подобар престој во градинката, треба да се консултираме и ние родителите. Дополнува засегнатиот родител.